Стимул за меѓудржавна соработка помеѓу земјите од Западен Балкан и финансиска помош за развивање на енергетиката, транспортот како и дигиталната транзиција ќе биде дводневниот лидерски состанок во Скопје. Според познавачите, унијата на иста маса ќе ги седне челниците од 6 држави за да ги мотивира и преку финансиска поддршка за доближување на европските стандарди во однос на инфраструктурата, обновливите извори на енергија, но и дигитализацијата. Александар Ристевски за Алфа коментира дека надеж за брзи реформи дава и тоа што македонската влада веќе покажала одредени резултати во однос на тие сектори. Прилично надеж, барем околу активностите на македонската влада, ми дава работењето на министерот за транспорт и вице-премиер Александар Николовски, но и она што го тера Министерството за дигитализација ке Стефан Андоновски. Гледаме дека интензивно се работи и со приватниот сектор, и со научните институции, да одредени процеси се забрзаат и Македонија да биде многу понапред со исполнувањето на оние квалитативни и, да кажеме, инфраструктурни услови пред пристапувањето, отколку цело време да се занимаваме строго со политичките прашања, кои очигледно ни се секојаш камен за сопнување, но Ристевски вели дека Македонија има потенцијал многу да напредува и во енергетиката, а соработката со бизнисот изминатиот период покажува дека и трговците се заинтересирани за обновливи извори на енергија, тема што и Европската комисија потенцира за состанокот во Скопје. Навистина, зедовме силен интензитет како нација и приватниот сектор се инволвираше. Гледаме тоа е кај фотоволтаиците, гледаме дека државата вложува, гледаме дека и странски инвеститори има кои сакаат да вложат во ветерен парк. Сега, следниот чекор е Македонија да оние проекти кои ги влечи 20, 30, 50 години, тоа е инвестирање во базична енергија, да ги спроведе. Скопје ќе биде домаќин на лидерската средба ЕУ Западен Балкан посветен на планот за раст. Според агендата на иста маса ќе седнат премиерот Христијан Мицкоски и неговите колеги од регионот, а ќе присуствува и еврокомесарката за проширување Марта Кос. Лидерскиот состанок ќе стартува со 2 панели, од кои првиот ќе биде посветен на планот за раст, а вториот на конкурентните механизми и поддршка за спроведување на планот за раст, и на него ќе учествуваат министри и представници од Европската унија, регионални организации и меѓународни партнери. Од Европската комисија соопштија дека оваа лидерска средба ќе биде можност да се разговара за соработка меѓу земјите во области како што се заштита на потрошувачите, туризмот и единствениот регионален пазар, со цел унапредување на економската интеграција на Западниот Балкан во единствениот пазар на Европската унија. Комисијата ќе предложи инвестиции од 87,7 милиони евра во рамките на инвестициската рамка за Западен Балкан. Се очекува ова да привлече речиси половина милиарда евра приватни инвестиции во регионални проекти за чиста енергија. 6 милиарди евра пак е вкупната сума која Брисел ја планира за регионот.